Бевне во заседа, сместени бевне, и организирани со превозни средства, бевне организирани со возила, за да дојдат. Прво сметавне ние дека ќе дојдат, арно ама не открија, откако не открија, ние се дадовне во превземање на мерки да бидат одземени дрвата и да ги префрлиме во Србија. Не може да се каже дека се зголемува интензитетот на дрвократството, само може да се каже дека се подобро се организира дрвократците, повеќе се вклучува со повеќе возила, со поголеми технички средства, за да пратат и да ги превземат одредените работи што се потребни да се врши дрвократство. Во секоја акција која што ќе се извршува, на пример, одземање на дрвна маса или одземање на превозно средство, ризикот е на шумските полицајци е голем. И имаме многу пати кај што се нападнати. Плюс тоа, имаме шумски полицајци кои што се нападнати во приватниот живот. Треба да имаме подобри, побрзи средства, возила, бидејќи сега и да имаме во правилникот каде што можеме да направиме препрека без посебни други работи, на пример да се оцени на споредни шумски патишта, уствари во патишта во шумско-стопански единици, не на први на регионални, каде што е, а и треба да бидеме поекипирани, поголема екипа, бидејќи треба ние, на пример, да сега патролите ни се по двајца, максимум тројца, а мора да имаме ние патрола четворица која што ќе излегува на терен.